Па да, денеска во организација на Дојче Веле и претставници од студентски организации од Србија и од Косово. И тоа конкретно студенти родени 1999 година се во Куманово и во овој случај го одбележуваат денот на потпишувањето на мировниот споразум помеѓу силите на КФОР, НАТО и Република Србија. Се сеќаваме сите на тие тешки моменти за сите нас, кои што ги оставаме во минатото. Ова е само еден добар пример како треба да работиме на иднината. Ја поздравувам оваа иницијатива, Општина Куманово излезе во пресрет на иницијативата, се со единствена цел да се извлечат заклучоци за младите генерации, да се одбележи овој ден и секако да се размислува на иднината, а таа е една за сите нас. Иднината е Европа, Европската Унија и сите понатамошни просперитетни политики на нашиот регион. Куманово ќе остане запаметен во историјата и по овој настан. Знаете, во оваа наша нова историја на Куманово, ние имаме голем број на историски настани и токму овој е еден од моментите кој што е дебело влезен во светската историографија, каде што е потпишан еден голем мировен споразум.